Расцепканост на земјоделското земјиште. Предизвик за земјоделците и руралните заедници. Каква е моменталната структура на земјоделските стопанства во земјата? Просечната големина на едно земјоделско стопанство е 1,62 хектари, расцепкано на пет или повеќе парцели со поединечна големина помеѓу 0,25 и 0,6 хектари, кои се меѓусебно оддалечени од 500 метри до 2 километри. И најчесто се со неправилна форма, што ја комплицира обработката на земјиштето и употребата на модерна механизација. Несоодветна земјоделска инфраструктура, патишта до нивите кои поминуваат преку обработливо земјиште, застарени или непостоечки системи за наводнување и одводнување го отежнуваат земјоделското производство. Како последица, земјоделците се соочуваат со ограничен обем на производство, високи транспортни и производствени трошоци, ограничени приходи од земјоделската дејност, ограничени можности за примена на современа технологија, потешкотии да реализираат развојни планови. Еден од најефикасните инструменти за решавање на проблемите со структурата на земјоделското земјиште е консолидација на земјиште. Тоа е процес на групирање на просторно оддалечените земјишни парцели на една или неколку, на што помалку локации во однос на почетната состојба, со цел окрупнување и оптимизирање на расположливите земјишни ресурси. Новите окрупнети парцели имаат правилна форма, пристап до пат и пристап до системите за наводнување и одводнување. Главни придобивки за земјоделците: намалување на трошоците за обработка на земјиштето, зголемување на приходот и профитабилноста по хектар обработено земјиште. Поголемите земјишни парцели овозможуваат примена на модерна земјоделска механизација и производствени технологии. Можност за подобрување на руралната инфраструктура во согласност со локалните потреби. Изградба на патишта до нивите, системи за наводнување и одводнување. Се овозможува одржливо управување со природните ресурси. Процесот помага во решавање на проблеми со регистрација на земјиштето. Дополнително, консолидираните парцели овозможуваат намалено движење со земјоделска механизација надвор од нивите, што води кон поголема безбедност на патиштата, зголемена ефикасност на земјоделските активности, што значи помала потрошувачка на гориво, што резултира со помало загадување на воздухот во руралните средини. Консолидацијата на земјоделско земјиште успешно се спроведува во европските земји повеќе од 100 години. Консолидацијата ја подобрува ефикасноста на земјоделските активности, а со тоа придонесува кон подобрена конкурентност на земјоделските стопанства.